Неадекватна инсталација, поставена од нестручни луѓе. Користени се материјали кои се лесно запалливи. Премногу кислород. Објект кој е пуштен во употреба без било каков градежен план или дозвола. Туку со решение слично како за кафеанска маса поставена на тераса. Ова се причините за ужасот во модуларната болница во Тетово, во кој живи и изгореа 14 луѓе. Според последното истражување на ИРЛ, на врвот на оваа смртоносна пирамида стојат Министерството за здравство и компанијата Брако, олицетворени во тогашниот министер Венко Филипче и екс-вице-премиерот Кочо Ангјушев. Пропустите случајно или не? Почнал уште при отварањето на тендерот, а завршуваат со судско-обвинителска фарса. Истражувањето, кое е само потврда на серијата прилози емитувани на Алфа телевизија во изминатите години, води кон заклучокот дека одговорност за смртта на 14 луѓе треба да се бара и кај високите владини функционери. Првите пропусти се во самиот тендер, кој го распишал Филипче, а го добила Брако на Ангјушев. Модуларните болници воопшто не се градени како засебни објекти, туку на делови, со што била заобиколена законската процедура за безбедност. Па така, модуларната болница била пуштена во употреба без било каква градежна дозвола, туку со обично решение како што е потребно за поставување маса на тераса на некоја кафеана. Фирмата Брако на Ангјушев користеле материјали кои брзо избувнуваат во пожар. Струјната инсталација била несоодветна и поставени од луѓе во Брако, наместо од стручни електроинженери, а целиот објект бил вклучен во системот од вработените во болницата. Според првото вештачење правено од електроинженер, а по налог на обвинителството стои дека модуларната болница воопшто не смеела да биде ставена под напон, односно приклучена на системот за струја. Во второто вештачење, кое е правено од германски експерти како причина за брзото и бурно ширење на пожарот, кој е всушност причината за тоа што толку луѓе загинаа. Првата причина е присуство на голема количина на кислород во комбинација со пур панелите од кои била изградена. Втората е отсуство на противпожарни прегради кои имале обврска да бидат вградени согласно стандардите за безбедност. И третата отворена конструкција на градбата каде штетниот газ можел непречено да се меша со кислород и да се прошири насекаде за многу брзо време. Како што е познато, целиот случај доби само еден епилог. 2 условни казни за екс-директорите на Тетовската болница, Бесими и Етеми, кои ќе лежат затвор од 1,5 година само доколку во следните 3 не сторат ново кривично дело. А ослободен од обвинение беше докторот Бобан Вучески, кој беше обвинет за непостапување според здравствените прописи за време на пандемија. Додека пак нема информации дали воопшто има или ќе има истрага против компанијата на Кочо Ангјушев или ќе се бара кривична одговорност од тогашниот министер Венко Филипче.